Над 7.000 луѓе протестираа во Атина против политиката на штедење пред денешниот самит на Европската Унија од кој зависи дината на Грција во еврозоната. Синдикатите од јавниот сектор, приврзаници на владеачката партија Сириза и други левичарски организации, кои не сакаат грчкиот премиер Алексис Ципрас да се откаже од неговите изборни ветувања, ги затворија улиците околу грчкиот парламент. Тие носеа транспаренти на кои пишуваше да ги запреме кредиторите, земјата не е на продажба, човечки отпор против финансискиот тероризам и не за еврото. Ова е тешка ситуација, но се надеваме на најдобро. Јас сум реален. Знам дека играта не е лесна. Другите се многу силни, ние сме слаби. Но го правиме ова за иднината, не за сегашноста, вели 66 годишниот Јанис Каралогос, кој учествуваше на протестите. Со него се согласува и невработената Василики Танаси, која вели: тие не треба да направат ниту една отстапка. Ги избравме и бараме да го исполнат ветеното. Не сакаме да се повлечат. Затоа ние ќе бидеме тука и денеска, и утре, и задутре. Демонстрантите беа посетени и од високи представници на владеачката партија Сириза, меѓу кои председателот на парламентот Зое Константинопулу и министерот за енергетика Панајотис Лафазанис. Граѓаните на 25 јануари избра да се смени политиката. Оние што сакаат да им кажат дека изборите не се важни и прават лоша услуга и на Европа и на демократијата, вели Константинопулу. Премиерот Ципрас победи на изборите со ветување дека ќе им стави крај на острите мерки за штедење и досега упорно одбива да ги прифати барањата на меѓународните кредитори за кратење на пензиите. Ципрас пред неговото заменување за Брисел на клучни средби за иднината на Грција во еврозоната вчера одржа состанок со целата влада. Понад 8-часовно заседавање министерот за финансии Јанис Варуфакис изјави дека бил уверен оти владата ќе постигне договор со кредиторите. Грција преговара со кредиторите за исплата на ветената транша од помошта од над 7 милиарди евра, но до 30 јуни треба на Меѓународниот монетарен фонд да му исплати 1,5 милиарда евра, а од понеделник почнува исплатата на пензиите и другите редовни давачки, што ги доведе грчките банки и на работна ликвидност. Денови беше забележано големо одлевање на парите од банките. Грција и кредиторите се спорат околу условите за исплата на траншата, со која треба да заврши пакетот на кредитната помош договорен уште во 2010 година. Собори на солидарност со Грција вчера беа одржани и во Белгија, Холандија, Германија, Италија и Франција.